Назад во студиото здравствените теми остануваат во фокусот. Со мене во студиото е доктор Александра Димова, специјалист по ортопедска хирургија. Добро утро, благодарам што префативте поканата да гостувате во денешниот утренски брифинг. Добро утро. Доктор Димова од One Hospital, Тетовска приватна болница, како што веќе ве најавив, специјалист по ортопедска хирургија. Во ова време на корона од март наваму, ни за турбуленции во здравствениот систем, прво беше комплетно затворено, се освен ковид центрите, потоа малку се олабави. Каква е сега состојбата, како сега се одвиваат прегледите во вашата болница? Прегледите по фреквенција се веќе вратени во нормала, животот теча, на пациентите мора да им се пружи здравствена услуга. Ние како приватна болница можам да кажам дека уште пред почетокот официјално на пандемијата, кога веќе беше во најава, кога веќе почна да се јавува во соседството, почнавме сериозно да ги имплементираме протоколите за заштита и на здравствениот персонал, секако и на пациентите. И тоа веќе е станата еден вид на рутина во сите болници, па така и во нашата. Така што непречено се одвиваат прегледите, се разбира со некакви измени кои што мора да се направат. Пред се се скрати времето на преглед, значи времето на контакт со пациентите е лимитирано на 15 до 20 минути, како би се спречило ширење на заразата. Нормално се работи со жива материја, не може да се гледа на сад, меѓутоа се внимава на тие протоколи. Просториите во кои што се одвиваат прегледите мораат соодветно да се дезинфицираат помеѓу прегледите, да се скварцаат со УВ лампи, да се прибришат сите површини, се користи постојано заштитна опрема, така што тоа го на некој начин отежнува процесот во смисол што е потребно малце повеќе време да се посвети измеѓу пациентите, но тоа со добра организација секако се постигнува да може на сите да им се пружи она што треба, она за што дошле во нашата болница. Кога што споменавте, животот оди понатаму. Не е се ковид случај и не можеме да ги запоставиме сите оние кои имаат други здравствени проблеми. Кога е вашата област во прашање ортопедската хирургија и ортопедските проблеми? Да им дадеме малку по-конкретна информација на граѓаните за што е она за која што мора да се јават на доктор, а што е она што може да почека? Апсолутно не е се ковид и апсолутно со оглед на време трајањето и неизвестноста уште колку долго време ќе се справуваме со овој проблем, сите болести мора да се третираат адекватно. Она што е условно кажано добро во мојата специјалност е што ретко се работи за некоја акутна и ургентна патологија, така што јас да речеме имам низа на пациенти кои што патат од хронични болести, пред се дегенеративни заболувања на зглобовите, на арбетниот столб и така натака, кои што се купираат на тој начин што се прима соодветна медикаментозна терапија, која што се комбинира со физикално рехабилитациони третмани и така натака. Кога станува збор за такви заболувања кои што и на самите пациенти им се познати, кои што веќе предходно и биле на прегледи, имаат одредена некоја терапија, не е секогаш необходно во овие специфични услови да се појават на преглед, некогаш е сосема доволно да се заврши работата и преку телефонска консултација, може да се промени терапијата, може да се продолжи терапијата или да се заврши ако кај пациентот симптомите се подобрени и така натака. Во конкретниот период, бидејќи зима и се и временските услови малце поинакви, ние иначе во овие зимски услови, кога имаме снег, кога имаме мраз, кога движењето е отежнато, им советуваме на постарите и потешко подвижни пациенти да внимаваат и само во случај на необходност да се јавуваат на лекар, затоа што тука постои моментот на опасност и од повреди дополнително. Да, ако не се лажам, ова е период токму на такви повреди. Ова е период токму на такви повреди, така што апсолутно доколку сепак се случи такво нешто несакано, тогаш нема дискусија дека треба веднаш да се побара стручна лекарска помош.
Доктор Димова, секако се, целиот медицински персонал во земјава ги следи сите новитети и сите настани поврзани со COVID-19. Она што сега е во фокусот на јавноста и кај нас, но и секаде се вакцините. Сите се подготвуваат за нив, дел од државите веќе почна со вакцинирање против COVID, па дури дел од нашето соседство Србија и Албанија. Например, ние набавивме фрижидери, се уште чекаме вакцини, но еве веќе ќе споменам и Велика Британија, што току одобри четврта вакцина, неколку вакцини на пазарот, се уште не знаеме што ќе добиеме ние, но од она што го следите постојано, можеме ли да направиме разлика помеѓу овие вакцини, бидејќи еве се појавуваат и лажни вести, се шират дезинформации, па ќе кажам дури своја вид на паника за вакцините. Треба ли да ја има, има ли од што да се плашиме или сепак нема таков простор? Вакцините се нешто што секако ќе биде необходно за справување со оваа пандемија, секако во комплет со она што и досега се превземаше како мерки, односно почитување на социјалната дистанца и носењето на маските. Имунитетот против COVID-19 секако се создава и со самото прележување на болеста и тоа е најдобриот и најприродниот имунитет, меѓутоа ние не можеме да чекаме сите на природен начин да се имунизираме. Така што вакцините се апсолутно нешто што без дискусија мора да го употребиме како главно оружје во спречување на ширење на пандемијата на COVID-19. Она што е специфично за овие вакцини е дека се од поинаков тип од стандардните вакцини кои што ги имаме во вакциналниот календар до сега, како тип на вакцини, односно не се работи за вбризгување на ослабени атенуирани вируси кои што треба понатака да предизвика создавање на антитела во организмот, како кај постариот тип на вакцини. Ова се понова генерација на вакцини кои што делуваат на принцип на информација, на праќање на информација во клетките, или пак внесување на дел од секвенцата на одредени вирусни протеини во клетките кои што треба да стимулираат дополнително создавање на протеински секвенции на вирусот кои што организмот би ги препознал како нешто против кое што треба да се бори и тука се активира ланецот на создавање на одбрана, односно создавање на антителата и активирање на другите одбранбени механизми во организмот, а тоа се Т и Б лимфоцитите, кои што треба да ги создаваат антителата и да ја создаваат така наречената клеточна меморија, што би значело следен пат кога ќе се дојде во контакт со вирусот, организмот веќе да има информација дека тоа е нешто што треба да се нападне со сите сили, да се создадат голем број антитела кои што ќе се изборат со него. Споменавте нов тип на вакцини, но прочитав дека кинеската вакцина конкретно е токму таква со делови од вирусот COVID. Па граѓаните секаде се исплашени, секаде се водат полемики. Да не забораваме дека дел од државите веќе ги користат вакцините за политички препокувања или за други геостратешки надпреварување, ќе ги наречам. Така дел од источниот блок од државите ја спорат руската вакцина, други ја спорат кинеската, но каква е реалноста? Има ли причина за страф од било од која од понудените вакцини на пазарот? Реално сите вакцини против COVID-19 се од тој тип. Едните се од типот на ДНК вакцина, која што праќа информација до јадрото да ја создава секвенцата на протеинот. Другата е месенџер РНА вакцина, која што самата по себе носи информација до рибозомите во клетката за создавање на таа секвенца од протеинот на вирусот, кој што понатака треба да предизвика низата на имунолошки реакции, односно создавање на антитела. Секако, како и сите други вакцини, и овие вакцини си имаат свои несакани дејства.
од она што до сега е познато од самите клинички истражувања додека се дојдени до процес на регистрација вакцините, бидејќи секој лек и секоја вакцина мора сепак да помине сериозен процес на клинички испитување и процес на регистрација за да биде пуштена во употреба. Така што не е дека немаме никакви информации, дека сега се лута и дека треба да видиме, допрва да чекаме што ќе се случува со реакциите на вакцините. Успешноста прва на вакцината е оцената преку 95% успешност. Така што се смета дека со самото вакцинирање се добива целосна заштита од вирусот. Друго, поднос на несаканите ефекти, она што до сега се појавило како несакани реакции, најчесто се благи несакани дејства, а тоа е секако болка на местото на убодот, со појава може би на блага треска, блага температура, болки во целото тело и болки во зглобовите. Посериозни реакции не од ова, туку воопшто од сите вакцини, може да се јават во вид на алергиски реакции, меѓутоа бидејќи составот на вакцината е познат, на некој начин тие несакани ефекти може да се спречат, ако имаме луѓе кои што имаат познати алергии према одредени субстанци кои што се содржат во вакцината, ако имаме пациенти, луѓе кои што се општо како типови склони кон развивање на алергија, секако тука се оди со посебни мерки на предпазливост. Исто така се внимава кај одредени категории на луѓе кои што треба да се вакцинираат. Сакам да ве прашам, бидејќи во скандинавските држави веќе имаме и починати лица по примање на Файзеровата вакцина, се работи за претежно постари лица. Е сега некако сите држави како да почна прво со имунизација или со вакцинација на постарата популација, па би сакала да ве прашам кои се оние категории кои не треба да ја примат вакцината или кои треба со посебно внимание или со дополнителна лекарска грижа да ја примат вакцината, освен постарите, што е со трудниците, што е со хронично болните? Тоа се пред се имунокомпрометираните лица. Значи, она кон која што ќе треба да се пристапува со најголема доза на внимание се луѓето кои што се болни од некакви автоимуни заболувања, кои што имаат од XY причини нарушен имунитет и тоа не секогаш е врзано со возраста. Точно е дека оној процент на смртни исходи што се појави во Норвешка, чинам од скандинавските земји, имаше таква информација, дека се постари лица и тоа лица над 85 годишна возраст, и тоа се претежно луѓе со веќе сериозна низа на хронични заболувања кои што го нарушуваат нивниот имунитет. Како и за секоја друга вакцина, така и за ова важи дека организмот треба да биде во најдобра можна состојба во моментот кога вакцината ќе се дава. Вакцината не го прави веднаш својот ефект. Повеќето вакцини кои што за сега постојат на пазарот се даваат на два пати, значи во две фази. Прво едната доза, понатака за неколку недели се дава втората доза и во тој период е потребно да се набилда количината на антитела против вирусот, така што во фазата додека не се создаде имунитетот после давање на вакцината, тој пациент не е заштитен, тој човек не е заштитен од заразување со вирусот. И тоа е нешто што треба да се знае и да се внимава многу во тој период. Бидејќи имунитетот секако ќе му биде лесно засегнат од самата вакцина што ја примил, а се уште ја нема заштитата према вирус. Доктор Димова, за заокружување на овој разговор, оно што можам да го забележам еве и на Facebook групата за COVID во која што се споделуваат искуства и совети, оно што останува проблем за излекуваните пациенти од
COVID-19 е тоа што тие и по излекувањето и по натаму чувствуваат болки во телото, еве во зглобовите, во половината, во коските. Постојано читам такви коментари кои што нели сепак од тоа остава последици. Па конкретно што се случува со таа реакција, како може да ги намалат болките и дали само треба да почекаат и да, времето да ги излече, ако веќе знаеме дека има отсутство на вирусот COVID-19. Зошто се јавуваат овие болки? Секогаш е приказната индивидуална и сече искуство е различно. Да бидеме искрени, се уште станува збор за вирус кој не до крај ни е познат и не до крај ни се познати сите подолгорочни последици од него. Она што е од најголемо значење е состојбата да се следи во координација со матичните лекари, а по потреба и со специјалистите. Значи, секогаш треба да се внимава на тоа каква е крвната слика, по потреба да се направи рентген или дури компјутер на белите дробови и основно да се внимава на подигање и одржување на општата имунолошка способност на организмот. Прашав дали треба да се јават кај вас таквите пациенти или кај доктор или едноставно тоа е последицата и само треба да се остави да помине. Секако дека не е на одмет да се јават заради тоа што некогаш може да имаме преклоп на симптоми од едно да испадне да биде друго. Она што е една цврста ортопедска препорака е внес на доволни количини на D-витаминот, кој што покрај во што има својата улога во коскијано-зглобниот систем, односно конкретно во мојата област за зацврствување на коските, во последно време се повеќе и повеќе познато колку голема улога има во општиот имунитет и чиноме внесени во сите протоколи и на превенција и на третман на самиот COVID-19, а исто така и во периодот пост COVID-19, како би се ете сите тие пролонгирани симптоми што полесно купирале и да се справат пациентите со нив. Треба да се биде и психолошки ослободен, тоа е исто многу битно, бидејќи сите знаеме дека она што не јаде психички се одразува и на нашето физичко здравје. Така што кога ќе се направат сите тие испитувања, кога ќе се утврди дека вирусот на вистина поминал низ организмот и дека веќе тој човек го сметаме за здрав, ако сите параметри кои што ќе ги испита се добри, не треба да се ствара паника дека болеста ќе се врати, ќе се повтори или ќе се случи не знам каква несакана работа. Доктор Димова, специјалист по ортопедска хирургија од Тетовската One Hospital. Благодарам што одвоивте време утринава да гостувате во денешниот утрински брифинг за темите поврзани со вашата област, но и со она што е најголем проблем во денешна, во оваа година и во предходната, а тоа е COVID-19. Благодарам уште еднаш. Благодарам на поканата.